Буква, збор, реченица. Кои се сличностите, а кои се разликите? Како светлата на семафорот. За да започнеме правилно да говориме и да пишуваме, треба да ги знаеме буквите од азбуката. Со помош на овие букви пак подготвени сме да создаваме зборови. Зборовите ќе ни помогнат да создаваме реченици и да патуваме низ литературата. Да видиме најпрвин, што е тоа буква, што е збор, а што е реченица. Кога бебето започнува да зборува, тоа испушта различни неразбирливи гласови и звуци. Овие гласови и звуци може да се запишат со знаци, а овие знаци пак се нарекуваат букви. Дали ти препознаваш некој од напишаните букви? Обиди се. Кога бебето расте, тоа се обидува од буквите да создаде збор. Тоа понекогаш му оди тешко и наместо да рече мама, најчесто вели мама или тато наместо тато. Всушност, бебето користи делови од зборовите. Овие делови од зборовите се нарекуваат слогови. Обиди се од слоговите да создадеш збор. Јас ќе почнам со првите два слога. Га-но. Ако ги поврзам, зборот гано не ми значи ништо. Но ако ги сменам нивните места, но, га, го создадов зборот нога. Обиди се сега самостојно. Може да биде многу забавно. Децата пак на 3 и 4 годишна возраст се изразуваат со зборови. Повеќе букви поврзани заедно создаваат збор. Например, мама. Дали препознаваш некој од напишаните зборови? Обиди се. И конечно, децата кои што одат во училиште се изразуваат преку реченици. Два или повеќе збора создаваат реченица. Например, колку збора има во секоја реченица? Ана, 1. Има 2. Нос, 3. Ана има нос. Точката на крајот ми помогна да дознаам дека Ана има нос е всушност првата реченица. Обиди се самостојно и секако ти посакувам убав и забавен ден. Довидување!